Мене ми претставува задоволство што денес општина Делчево беше домаќин на амбасадорот на Соединетите Американски Држави во Македонија, господинот Џес Бејли, и со други високи претставници од Американската амбасада. Затоа што посебно Соединетите Американски Држави, како земја од која што доаѓаат, се наш пријател и голем поддржувач. Со амбасадорот Бејли денеска разговаравме за многу прашања поврзани овде со локалната самоуправа, проектите кои што ние како локална самоуправа ги поддржуваме и ги работиме за се со цел за да го подобриме квалитетот на граѓаните на општина Делчево. Исто така разговаравме за визиите за развој на нашето општество и за развојот и перспективите на општина Делчево. Во контекст на тоа разговаравме и за генерално за политиките кои што се спроведуваат на централно ниво, кои што ги спуштаме до локално ниво, во однос на тоа какви политики спроведуваме, дали младите го гледаат своето место под сонцето овде во нашиот град, во нашата држава и дали својата иднина ќе ја градат овде во Република Македонија. Со амбасадорот Бејли исто така разговаравме за нивната поддршка како американски народ, преку нивната амбасада, преку различни нивни фондови кои што ги инвестирале овде во општина Делчево, во различни институции. Јас се заблагодарив на целосната нивна поддршка која што имаа до сега и исто така тој од негова страна истакна дека ќе градиме врски, релации за да го зајакнеме нашето пријателство помеѓу двата народи, дека овде во општина Делчево има простор да се сѐ уште, значи, подобрат условите и во образовниот систем и во секој друг сектор од нашето обкружување. Амбасадорот Бејли ја продолжи посетата и во Основното училиште „Свети Климент Охридски“, каде што се сретна со мировниот корпус кој што е овде, со дечињата, каде што дечињата представија тоа што го работат, односно нивната социјализација и нивното севкупно учество во однос на тој мировен корпус.